Започна отстранувањето на остатоците од изгорената модуларна болница во Тетово. Опожарениот објект 15 месеци беше нем сведок на трагичниот настан со човечки жртви, но се чекаше дозвола од обвинителството дека истиот не е дел од материјалните докази во истрагата. Од клиничката болница најавија дека на тоа место е предвидено изградба на спомен плоча. По изјаснување на Основното јавно обвинителство Тетово дека предметниот објект не претставува материјален доказ, ние како институција ги започнавме административните постапки за отстранување на остатоците од објектот. Законските рокови се веќе истечени. Фирмата која го доби тендерот на постапката за јавна набавка, согласно договорот ги изведува работите на терен. Судскиот процес започна дури по една година од пожарот во кој обвинети се двајцата поранешни директори на клиничката болница и доктор. Утре во Тетовскиот основен суд ќе се одржи ново рочиште откако три пати беше одложувано, на 6 септември, 14 октомври и 8 ноември, поради отсуство на дел од обвинетите и немање, односно отсуство на адвокати. По стручните вештачења кои беа направени, беше објавено дека пожарот настанал како последица на електричен спој при употреба на дефибрилатор. Во овој објект, лани на 8 септември, во трагичниот пожар животот го загубија 14 лица, од кои 12 пациенти кои се лекувале од ковид и двајца придружба.